Измина мачни и долги 17 години за семействата на свирепо убиените Боги Илиевски и Светислав Трпковски во мотелот Бриони, каде работеа како чувари. На денешен ден во воениот конфликт во 2001 година, Боги и Светислав беа врзани за столпи заедно со мотелот разнесени во воздух. За цело ова време убиците се на слобода, а местото каде истите го извршија најподлото убиство е руинирано, обраснато во трева и прекриено со смет. Според роднините на убиените кои денес се собраа за помен парастосот, местото остана да сведочи за заборавеноста, за немарноста, за нечовечноста. Денеска семејствата, пријателите и почитувачите на жртвите ја одбележаа годишнината од убиството на Боги Илиевски и Светислав Трпковски со помен парастос на православните гробишта во Челопек и на местото на масакрот во разурнатиот мотел Бригони. Најблиските на убиените искажаа револт, што се уште не е расветлено ова грозоморно дело. Урнатиот мотел каде беа вработени Боги и Светислав и натаму немо сведочи за направеното од зверство. Земјоделската задруга Единство, која до 2001 година стопанисуваше со мотелот, во неколку наврати изминативе години се обиде да го обнови мотелот, но жителите албанци од Челопек со протести и блокади не дозволија да се изгради, сметајќи дека земјиштето каде бил изграден објектот не и припаѓа на задругата Единство.